Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Историјата се повторува. Пред неполни 4 години на општина Куманово, во до ден денеска неразјаснети околности беа земени ингеренциите со градинката Ангел Шајче Куманово. И тогаш Министерството за труд и социјална политика во нетранспарентна и недемократска постапка ја реизбра актуелната директорка на оваа институција и даде можност да менаджира со оваа установа неполни 2 децени. Денеска сакам да ви информирам и вас и јавноста дека повторно оваа ресорно министерство преку ресорната министерка Јованка Тренчевска врши обид за одземање на ингеренциите на општина Куманово над јавната општинска установа детска градинка Ангел Шајче Куманово. А со тоа недвосмислено се обидува во нетранспарентна постапка, вршејќи притисок на локалната самоуправа да се изнуди ново решение за директор кое што евентуално би било избрано по партиски клуч и остава простор за таков избор со еднострано постапување од нивна страна спротивно на законот и заложбите според Уставот за децентрализација на власта во државата. Имено, јас како градоначалник на 29 март без претходно извршен инспекциски надзор од страна на секторот за инспекциски надзор во областта на социјалната заштита и заштита на деца, кој што е под надлежност на ресорното министерство, добив укажување на определени материјални и процедурални недостатоци во работата на органите на општината, со кое укажување ми предочија да во најкус можен рок, и тоа замислете од еден ден од приемот на истото укажување, рок кој е апсолутно неразумен и не е предвиден со ниту еден законски пропис во државата кој што е на сила, ме задолжија како градоначалник да отпочнам постапка за објавување на јавен оглас за избор на директор во јавната општинска установа Ангел Шајче Куманово. Секако од страна на општината е постапено во целост со укажувањето и на 31 март е издадено решение за објавување на јавен оглас за избор на директор во јавна општинска установа детска градинка Ангел Шајче. Истото е препратено до ресорното министерство и до оваа јавна установа. Еве го укажувањето кое што го имаме добиено, заведено кај нас на 29-ти, во службите престигнало на 30-ти, подпишано од ресорната министерка Јованка Тренчевска. И веднаш нашиот одговор и решение за објавување на јавен оглас за избор на директор во оваа јавна установа, кое што е заведено кај нас на 31-ти уредно и е вратено до ресорното министерство и службено е проследено до јавната установа. За жал, и покрај тоа што бе постапиме согласно законот и укажувањето, на 3 април од страна на ресорната министерка за труд и социјална политика Јованка Тренчевска е издадено решение за одземање на вршење на соодветни надлежности на градоначалникот на општина Куманово, а поврзани со избор на директор во ова јавно установа. Еве го решението со кое што повторно, по втор пат, се врши обид и делумно се одземаат надлежностите на локалната самоуправа од страна на ресорниот министер, кој што според мене треба да ја објасни самата постапка и како е доведено до ова решение, бидејќи општината нема прекршено до овој момент ниту еден законски пропис. Во експресно брзата постапка, повеќе од јасно е дека со ваквите постапки од страна на ресорното министерство и владата се врши притисок врз градоначалникот и локалната самоуправа во постапки за избор на директор и во оваа јавна установа по втор пат се одземаат ингеренции во истата институција
При што на ваков начин се врши целосна централизација на власта, а се суспендира директно локалната власт. Па во оваа прилика, почитувани присутни, сакам да поставам и упатам неколку прашања. Првично, прашање директно поставено до ресорната министерка. Дали ова е повторен обид за наметнување на кадрово решение за еден директор во јавната установа од редовите на политичка партија, т.е. врвна активистка и носителка на повеќе партиски функции во мојата поранешна партија Социјалдемократскиот сојуз? Дали е ова обид за прикривање на дводецениското неуспешно работење и директорување на актуелната директорка на ова јавна институција? Воедно сакам да поставам прашање директно до премиерот Ковачевски и владата, дали стои зад вакви незаконски и централистички недемократски одлуки со кои се врши директен притисок на работењето на локалната самоуправа и неизина целосна суспензија во делот на менаджирање и управување со ресурсите и оваа јавна општинска установа? И директно прашање до мојата поранешна партија и раководството на истата, дали како политичка партија заедно со сите функционери кои што доаѓаат од нејзините редови, а потекнуваат од Куманово, на овој начин всушност СДСМ се одолжува на Куманово, бидејќи на сите предходни настани и митинзи на голема врата одеше слоганот «Македонија му должи на Куманово» и «Македонија еден ден ќе му се одолжи на Куманово». Всушност ова не е одолжување, туку е обид за ставање на целосна контрола на градот и исто така еден вид на воведување на нови стандарди неприфатливи во политиката, а тоа е реваншизам кон граѓаните кои што се одлучиле на последните избори да бидат независни и да ја дадат својата подршка таму каде што сметаат, а не таму каде што е изнудено. Ви благодарам. Повелете, дали имате прашања? Може ли едно прашање? Што стои во образложението на решението со кои ви се одземаат геренциите? Која е причината? Има ли конкретно наведено? Значи, решението за одземање на вршење на соодветни надлежности на градоначалникот на општина Куманово е во спротивност со законот, исто тоа е нецелосно, недоволно објаснето и што е многу битно, истото произведува еден правен преседан, бидејќи на самото решение нема никаква правна поука до нас како институција каде би можеле да водиме или пак поведеме и во кој рок да поведеме второстепена постапка. Знаете дека согласно ваквите постапки, согласно Уставот, двостепеноста во водење на било каква постапка мора да биде гарантирана. Но ова, според мене, е само еден штур обид на ресорното министерство да изврши брз избор на менаджер на оваа институција и подоцна да се повикува на лажните факти дека општината повторно погрешно постапувала во делот на изборот на директор. Значи ли тоа дека вие го запазивте рокот и тоа што рековте дека сте добиле прво предупредување или како веќе го нарековте, да во еден ден спроведете постапка и покрај ова решение на вас ви е запазена постапката до кога сте требале да отворите област? Општина Куманово има постапувано согласно сите законски прописи. Во делот на нашите надлежности е отпочнување со постапка за избор на директор и конечно вршење на главната одлука, а тоа е избор на директор, кој што предходно предлогот го дава до градоначалникот, органот на управување на оваа институција, а тоа е управниот одбор. Постојат многу спекулации кои што во овој момент не сакам да ги спекулирам дополнително. Сметам дека како истражувачки новинари треба да прашате дали е одржана седница на управен одбор, како е закажана, кога е закажана,
дали надлежната инспекција воопшто има извршено увид на состојбите во документацијата во општината и има отворено предмет, или пак директно врз база на кои сознанија јас не знам, има доставено известување и укажување до нас, за кое што ние го земаме, го разгледаме многу сериозно и во најкусножен рок, кој што апсолутно нелогичен, во рок од еден ден, вративме директно насоки, дававме и донесовме решение за почеток на постапка за избор на директор. Одговорот кој што штотук го добив на Министерството стоја дека бидејќи ја постапаме на изгодувањето, одлуката за одземање на ингеренција, Министерството ќе ја повише. Јас ја поздравувам таквата одлука на Министерството, но од друга страна го осудувам во целост ваквиот обид за мешање на централната власт во надлежностите на локалните власти. Дали имате други прашања? Дали може надвор темата да прашање? Да,